И оваа година традиционално во Виница ќе се одржи Меѓународниот фестивал на народни песни и ора Истибанско здравоживо, во организација на фолклорниот ансамбл Китка од Истибања, а финансиски поддржан од Општина Виница. На пресконференција директорот Стојко Митковски денеска ги утврди деталите околу програмата, настапите и гостите. Официјалното отворање е во петок на 19-ти со пречек на гостите од странство, кои оваа година ќе ги има од преку 12 земји. Како дел од програмата, предвидено е дефиле на игрорците во селото Истибања, посета на Музеот Теракота и Виничкото кале. Со концерт на ансамблот Танец и Македонска национална вечер, домаќините ќе им посакаат добре дојде на гостите. На третиот ден од фестивалот е предвидена меѓународна вечер на која ќе настапат гостите од Ерменија, Полска, Турција и Гвинеја. Програмата за четвртиот ден најавува прошетка до Скопје и посета на културно-историски знаменитости, а вечерта свој настап ќе имаат фолклорните ансамбли од Киргистан, Хрватска, Индија и Романија. Следниот ден своите танци пред Виничани ќе ги представат гостите од Белорусија, Египет, Алжир и Бугарија. За последниот ден од фестивалот е најавено традиционалното дефиле на игрорците од Китка низ виничките улици, а за крај во состав на неколкудневната програма домаќините подготвуваат гала вечер.